Имам добра вест. Нашиот човек што туку следа, имаш 2 часа да направиш интервју. Потребна ви е нова енергија, а исто и на вашата коса. Со неговиот свеж овошен мирис и неговите состојки, новиот Вошен Go Fruity Power ја прави вашата коса лесна за чешкање, бујна и витална. Никој не може да помине по претело хранителите. Новиот Вошен Go Fruity Power. Прекрасна коса без многу напор.